Кавада си втор ден го прославува гроздоберот, тиквишки гроздобер, традиционален е од 1964 година поактивно и еве до денеска 2019 година во некоја друга нова форма. Денеска е и јубилеј, 75 години од ослободувањето на Кавадарци. 44 година единиците на Народно-освободителната војна го ослободија градот Кавадарци. Денеска е 7 септември, денот на ослободувањето на Кавадарци. Ќе биде прославен вечерва на Свечена академија на Советот на општина Кавадарци, каде што градоначалникот ќе ги додели традиционалните 7 септемвриски награди. Денеска на гроздоберот се одвива низа активности. На почетокот предпладнемо присуствувавме на изложбата на олтајмери, која е отворена овие денови, а сега започнува надпреварот во играње на табла, древната игра која е во Кавадарци и во овој дел на Македонија се игра многу. Има многу заинтересирани, има и посетители. Гроздоберот допрва ќе трае и ќе има свечености кои не би требало да бидат испуштени, особено музичките приредби што денеска ќе се одвиваат овде на паркот на Револуцијата, спроти паркот, спроти полицијата и на градскиот плоштад. Вечерва звезда на музичката вечер е Јелена Розга, а утре вечер Здравко Чолич. Дојдете на тиквишки гроздобер. Како се одвива гроздоберот? Ама гледам денеска во 10:30 положивте цвеќе на споменикот на Револуцијата. Денеска имаме голем јубилеј, денот на ослободувањето на Кавадарци. Така, пред се нека не е честит денешниот ден 7 септември, ослободувањето на Кавадарци, да не е вечно. Денеска го почнавме денот со отварање на изложбата на олтајмери. Имаме доста посетители, над 60 стари возила кои што сварно вреда да се видат. Ја ги поканувам сите да ги видат возилата. Тоа е една љубов, импресија према старите возила, олтајмерите, на традиција кај нас што веќе е како замена на трките на моторите, стана олтајмерството да биде изложба на тиквешкиот гроздобер. Исто така во 10:30 положивме светот вече на нашиот споменик на Револуцијата. И сега сме тука во 11 часот на отварање на таблијадата, која што Кавадарци е традиција за табла и за таблијада. Има доста заинтересирани, над 40 учесници кои што денеска ќе се дружат тука и во една најстара игра, да ја наречиме, може би, забавна игра, табла, која што во Кавадарци е традиција и има доста луѓе и од страна кои се дојдени. А ќе видиме кој ќе биде најдобрет во делот на таблата. Гроздоберот како тече до сега според вас? Гроздоберот до сега тече во најдобар ред. Сите програми се исполнети до сега. Фактички од денеска почнуваме со поактивна и музичка и културна програма, така да денеска сабота, утре недела очекуваме да имаме и повеќе гости. Сите винарски визби се изложени со штандови, се задоволни од она што го имате како инфраструктура, поставеност во делот на организацијата, така да немаме забелешка до сега и се надевам дека во најдобар ред ќе поминат и овие два дена. Ќе останам да изиграме на партија на табла, така да видиме кој ќе биде противникот. Ланста година си болнично изиграв, а сега ќе направаме на цела партија. Тиквешки гроздобер 2019-та, Кавадарци, овој септември, на 7-ми, сабота, Антонија Гиговска, Јелена Розга, диџеј Методи Христов и многу други. 8-ми, недела, големо карневалско дефиле преку ден, а вечерта настапува Здравко Чолич. Дегустација на вина и вински производи, скара и староградска музика и многу различни забавни случувања за уште една приказна под отворено небо. Ве очекуваме, ваша општина, Кавадарци.